топол октомвриски ден во Студеничани. Сонцето ги покрива лицата на жителите, но тука се веќе првите знаци дека есента носи пониски температури и студ. Студеничани е општина во јужниот и југозападниот дел на Скопската котлина. Порано беше дел од Скопска киселавода. Според последниот попис, во Студеничани живеат околу 22.000 жители. Во самото населено место Студеничани, единственото училиште се наоѓа горе во селото. Многу ученици со тешките торби на грб влегуваат во зградата. Оние кои живеат долу на улицата патуваат и неколку километри. Други ги носат родителите со автомобил, па се принудени да излегуваат од работа за дечињата да им овозможат пристап до образование. Секој ден патувам, вака, ево, од работа доаѓам директно тука, ги донесувам, нема превоз. Тоа што ќе правиш? Излегувате од работа потоа да ги земете? Да, морам, пошто не идат километар и пол, два до доле, скрос. И што е решението според вас? Според нас решението треба да организира општината или школото, ако треба и ќе платиме, па само да бидеме послободни овие, нека имат организиран превоз. 65-годишниот Ајет Шабани од понеделник до петок ги носи внуците на училиште. Се качува и симнува по неколку пати. Општината има автобус, не може да го користи. Де немам гориво, де нема возач, де она. Проблеми, колку са 1400 ученици се во школото. Прво 10 кила ташна не може да се носи тоа дете. 6-годишно дете не може да го носи. Не знам до кога вака ќе се трпи ова, тешко е. Вичо, ја имам 65 години, еве трчам за внуците, да ги носам, значи, секој сабајле, секој ручек, така, на вечер да дојам да ги земам. Тоа е срамота за ова село, 2000 куќи скоро е селото. Општина како општина треба да обезбеди или превоз на со автобус на децата од долу да ги донесат тука горе во училишто, или во спротивно треба да обезбедат до четврто одделение училиште доле во селото, за да им на учениците поблиско таму. Заради тоа што учениците, мене ми се случувало, лично мене ми се случувало работа, што ученикот доаѓам од град и гледам ученикот тука во ноќно време, како што, например, зимно време, се плаче и не може да се оди дома. И јас се враќам од тука и го носим дома. Градоначалникот Азем Садики признава дека општината не е финансиски мокна самата да организира превоз. Дотациите од централната власт едва и стигнуваат за плати на наставниците. Во делот каде што не може да го покрива од блок дотација, општината е обврзана со својот буџет да ги покрива овие. Меѓутоа, нашиот буџет е многу ограничен, многу сме во неповолни ситуации, се наоѓаме во многу, многу пати така. То значи не може, не е финансиски мокна општината само да организира тој превоз на децата до горе? И превозот ние го имаме со град Скопје, јавниот сообраќај на град Скопје, меѓутоа превозот доаѓа до центарот на Студеничани и во другите населени места. Сеја нас ни се случи во Студеничани школото да биде во горниот дел на самото населено место и се јас се слагам, можностите ни се ограничени. Немаме финансиска моќ за да го организираме. Размислуваме со директорот да го организираме некако со приватни превозници и дел од тоа да плаќат и самите граѓани кои што им е подалеку од 2 километри што законот го обврзува. Ако е над 2 километри далеку школото, тогаш ние треба да направиме организирање за превоз на деца. Но ова не е единствениот проблем во селото. Нема дежурна амбулант, градинг, улиците се без асфалт. Мештаните велат, изборните ветувања лесно се забораваат, а секојдневните проблеми остануваат. Тие треба да се организират. Ја не знам, ама би треба према колку сто луѓе што има Студеничани, треба и да има и дежурство. Да не идеме пример до Драчево или до Скопје. Би требало да има. За градинки е првиот чекор што треба да се направи. Пример, ние ги носиме у Драчево. А зошто да немаме и тука градинка за децата?
Пример, више ова големо село, голема општина, би треба да има градинка. Има улици што не, што немаат асфалт. Толку години немаат асфалт. До првин има една уличка таму надоле. Тоа одамно стое така без асфалт. Ова година, друга година, летат мандатите и тоа. Улицата што ја споменали е во очајна состојба. Куќи и од двете страни, деца, сите се гушат во прашина. Таму живее и јајет што предходно го сретнавме. Ни раскажа дека таму имало коцка, коцката ја извадиле, асфалтот никако да стигне. И сега не се асфалтира, како што гледај, прашина, срамота, како се движи овој народ тука. Еве, деца имаме тука за што ово, за едно друго, меѓуим, ова е многу страшно за нас. Ма во прашина, ма колите ни отиде у пропаст. Три коли имам, регистрација плаќам, трите коли, секој месец, секој втори месец треба по сервиза ги носим. И ова не се издржува, ма. У каква држава живееме, и ова добро е. Градоначалникот Садики бара трпение. Ветува дека проектот ќе се реализира со поддршка на Светска банка и додава дека тоа што било работа на општината е веќе завршено. Проектот, ревизија на проект, сообраќајно решение, ние ги завршивме. Сега очекуваме Министерство за транспорт и врски да објави јавен повик за да може да избира фирма која што ќе го реализира. Како рурална општина, Студеничани нема пари за сериозни инфраструктурни проекти, а сиромаштијата не ги одминува ниту жителите на ова место. Утре за утре ќе бега, ќе оди. Зошто? Нема да јаде, да пие. Млад, 20 години. Зашто оди? Зашто мора? Ништо, нема леп да јаде. Градоначалникот Садики вели дека изминативе години на платата на данок на имот е околу 70% и ги повика граѓаните редовно да платјат за да има пари за подобрување на услугите. За сега, Студеничани останува блиску до Скопје, а сепак далеку.